За новиот имиџинг дијагностички центар во клиничката болница Аџи Бадем Систина разговараме со Јордан Камчев, претседател на одборот на директори на Аџи Бадем Систина, и Димитрис Капос, директор на имиџинг за Источна Европа, GE Healthcare. Господине Камчев, создадовте современ имиџинг дијагностички центар. За каква инвестиција станува збор? Од првиот момент од отварањето на Аџи Бадем Систина пред 11 години, ја воспоставивме нашата соработка со General Electric како најголемата компанија во светот во производство на имиџинг медицинската опрема. И горди сме на нашата соработка 11 годишни со General Electric и сме пресреќни за партнерството кое што во континуитет се надградува. Во новата дијагностичка опрема што е монтирана во радиолошкиот дел на Аџи Бадем Систина, со гордост можеме да се пофалиме дека сме единствени во регионот кој што во овој момент имаме најсовремен ПЕТ скен од новата генерација, имаме магнет MRI, како што е познато, од 3 Тесла, магнет од 1,5 Тесла. Во фаза сме на набавка на најсовремениот компјутер од 512 слајса. Исто така, при осовременувањето на дијагностичкиот центар, нашиот мамограф, најновиот модел од најновата генерација, е најпрецизниот мамограф кој во овој момент е на светскиот пазар. Значи, комплет нов имиџинг центар во Аџи Бадем Систина со најсовремена дијагностика, најточни, најпрецизни резултати и единствено одделение кое што поседува дупла опрема од секој од имиџите што се потребни во болницата. Значи, сме покриени на сите места, единствено во Република Македонија и овој дел на Европа како таква болница. Колку чини целата оваа инвестиција? Споменавте многу нови и најсовремени апарати. Па, процесот на промената на генерациската промена на машините, кои што ние како Аџи Бадем Систина ни е правило, на секои 7 до 10 години се менува комплетната опрема. Целата инвестиција со General Electric е некаде околу 20-тина милиона евра. Заедно со делот, да кажам, кој што не припаѓа на General Electric, меѓутоа тоа е радиотерапијата, одделот за радиотерапија, која што ги лекува болните од карцином. Господине Капос, веќе 10 години соработувате со клиничката болница Аџи Бадем Систина. За каков квалитет на апарати станува збор? Thank you very much for your invitation. First of all, I would like to thank Mr. Jordan Kamchev and Acibadem Sistina for this long collaboration. Пред се ви благодарам за поканата. Му благодарам на господин Камчев и би сакал да истакнам дека ние остваруваме долга соработка, која што трае веќе 10 години. Нашата соработка започна со очекување да изградиме еден извонреден здравствен центар со квалитетна технологија и опрема, се со цел да се исполнат очекувањата на народот на Македонија и поширокиот регион. Macedonia and also for the territory. Постојано набавувате нова и најсовремена опрема. Колку е важно тоа не само за македонските граѓани, туку и за граѓаните од целиот регион? Опремата, специфично оваа опрема, дијагностичката опрема е најважниот дел, да кажам, во кариката на една болница, затоа што дијагностиката прави да се чувствуваат граѓаните сигурни во однос на тоа дали или немаат некаква детектирана болест, а и во однос на тоа која ќе се детектира, каде, што, како се наоѓа, за да може поскоро и побезбедно да биде отстрането. Правилото на Аџи Бадем Систина е дека секогаш мораме да бидеме во врвот со најсовремената опрема што е достапна на светскиот пазар, за да можеме полесно на нашите пациенти и на нашите доктори да им овозможиме третманот во болницата Аџи Бадем Систина да биде секогаш на светско врвно ниво, како што е тоа, впрочем, и во изминативе 11 години. Ви благодарам за гостувањето во Вестите на Сител.